Советот на општина Кочани денеска одржа 32-та седница. На неа беа разгледани извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани за првиот квартал од оваа година. Потоа предлог одлуката за давање објект сопственост на општината Кочани на управување и стопанисување на комуналното јавно претпријатие Водовод. Советниците ги разгледаа информацијата за извршување на пролетната сеидба на подрачјето на општината, потоа за работењето на јавната меѓуопштинска установа Меѓуопштински центар за социјални работи во минатата година и програмата за работа за оваа година, како и информацијата за состојбата со боровиот четник на подрачјето на општина Кочани. На дневен ред се најдоа и предлог програмите за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на општината за оваа година. Потоа предлог програмата за измена и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на општина Кочани за оваа година, потоа предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за изградба и одржување на општински патишта и улици, како и измените и дополнувањата на буџетот на општината Кочани за оваа календарска година. Советниците ја разгледаа и предлог одлуката и истата ја усвоија за утврдување на приоритет на проектот Локален пат село Полаки, излетничко место Пониква, прв дел.